Уличарско шоу приреди директорот на јавното претпријатие Исар од Штип, Здравко Коцев, пред екипата на ТВ Стар, пред почетокот на последното снимање. Коцев без воздух ја оставил младата екипа на ТВ Стар, откако без апсолутно никаков повод покажал нервоза и истурил куп вулгарности. Зарем вие мислите дека јас сум ороспеја и треба на вас да ви давам кога ќе посакате? Зошто ми се јавувате во секое време? Ти ли беше тој што вчера ме бараше? Абе, на вас нели ви е јасно дека вие сте тука за мене, а не јас за вас? Што сакам ќе правам, а ако сакам ќе дојдам и вода ќе ви исклучам. Овој бесрамен однос на Коцев ментално ја нокаутира екипата на ТВ Стар, па оттука и болните импресии на младиот снимател и новинар. Јас сѐ уште не можам да верувам дека со зреана и личност која досега била на толку функции во толку кратко време успеа да ги избере најлошите зборови. Работата некако ја завршивме, но друга таква средба не посакуваме на никој. Објаснија снимателот и новинарот на ТВ Стар. Последниот примитивен истап на Коцев е причина за остра реакција од сите вработени и соработници на ТВ Стар, во која се вели: Здравко Коцев покажал однос со кој се гордеат малкумина, ја повреди нашата екипа и целата телевизија, поради што од него бараме итно повлекување на зборовите и извинување. Во меѓувреме, поради реален ризик од повторување на делото од страна на Коцев, Телевизија Стар ќе ги заштити своите вработени и на неговите лични настапи во јавноста, прес-конференции и слично, нема да биде присутна. За случајот ја известивме јавноста, а соодветни реакции ќе бидат доставени до новинарските асоцијации, Хелсиншкиот комитет за човекови права, неговата партија, градоначалникот на Штип и претседателот на партијата Зоран Заев.